Управата за јавни приходи информира дека ќе има возможи на граѓаните да ја потврдат или корегираат пред пополнетата годишна даночна пријава во текот на викендот на 1 и на 2 јуни 2019 година. Доколку има коригирана пријава од страна на службено лице, не е одобрена таа пријава, во тој случај ќе се смета дека пријавата што Управата за јавни приходи ја доставила е точна и потврдена, и во тој случај ќе има задолжување и издавање на решение за плаќање на персонален данок.